Како ме учеа другарчињата од поточиња? Аха, сега требаше ова да го привиткам вака? Не, не. Требаше ова вака да го привиткам? О, поки, поки, за ништо не те бива, поки. Аха, најважно е секогаш дека упорноста се исплати. И упорноста секогаш не води до успехот. Ете го! Браво, поки! Браво, поки! Другарчињата од поточиња ќе се радуваат на твоите оригами! Бо е то прекрасно рипче! Охо! Еве го и слончето! Поки си направи преубаво слонче! И жабчето, жабата која ја крсти в поки. Еве ја како скока, ајде жабче. Опа, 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 скокни, скокни. Е, колку било забавно да си правиш оригами. Баш се радувам што моите другарчиња од поточиња ме научија да правам оригами. Треба сите да знаат да прават оригами. Еве, прекрасен цвет за мојата сакана. Е, и рипче, ова рипче ќе си го ставам во аквариумот и ќе ми плови цело време. А со слончето ќе си се шетам по надвор, нели слонче? Да, да, поки. Нели рипче? Да, да, поки. Уху! Ей, скокај, скокај, скокај.